Еј! Го блокирав акаунтот по грешка. Пушти пак коса, пошто ми има напишано, јас ќе напишам саш ваков да сум. Океј. Носов поголем од иднинава. Поздрав, фамилија, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Значи, прво поздрав до Ојчик, да се ти да се поздравен, само да коментирај со хештег Никикс Фем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Не ми се познават бицепс во овој дук, сама ми беше кеф, не го имам облечено повеќе, да не се лажиме, месец, може ти во видео, мислам дека месец не го имам облечено, па и вака не го облеквев, така да. Денеска што правиме? Денеска може да правиме една од најоригиналната идеја, искрено. Значи, што се дешава? Јас сум со мојот нов телефон. Вчера ми теквит као типот на зошто да не пуштам јас на женски дебилни слики. Значи, она сваќате, нормална слика ќе пуштам на женска, тоа е окей. Ама Никикс како Никикс не се изглупират и да не пушти некоја дебилна баш слика, не знам што ќе биде тоаш. Овде сме на Фотошоп, како што гледате, овде сме на Фотошоп и јас малце ќе ги изменам буквално сликиве и после ќе појдам и ќе ги пишам, значи, истиве слики овие што ги прам, ќе појдам и ќе ги пуштам на женски, така да. Значи, тоа слика ќе пуштам, добивам блок автоматски. Ама све за видео. Иначе, овде носам друга маица, буквално пред спиење, како се викат. Го облеков дуксов и се ќе рече некој: „А, Никикс, ти спиеш со дукс?“ Па не, не облеквам пижами и шо. Освен кога ќе се оженам, тоаш. Ако се оженам. Океј, стигаме, првата слика е направена. Значи, првата слика е направена. Сега ќе ја испревртам цела фаца. Ај да не се насмее некој нова. Леле, ќе добијам тежок блок, ќе јадам се. Ама нема две. Тоа е тоа, јас мислам за оваа слика. Оваа слика ја превртивме, така да три слики имам за правење. Не знам како ќе ви се свиѓа оваа епизода. Ако сакате парт 2, стварно, лајкнете видеово, значи, лајкнете видеово, едно, барам па едно 600 лајк. 600 лајкови ќе продолжам ова. Трета слика за денеска што е за правење, оваа прекрасна слика, браво, сам си се фалам, ама нема везе. Ова прекрасна слика, овде ми се гледа новиов телефон. Морам негде, сегде да спомнам. И знаеш што се дешава? Значи, тоа да ми и не се ќе направам. Видиме што се дешава. Тоа е тоа од овие три слики. Сега ојме да ги пуштаме на женски, па после ќе чекаме отприлика 2 сати за да ми вратат, ако ми вратат во наредните 2 сати, арно, ако не, јас ја бришам сликава да не се брукам уш појке. Искрено, значи, искрено, мене ми е срам вакви слики да пуштам, затоа што стварно се дебилни овие слики. А и Никикс кај ше дебили, но ше толку, но сега ше толку се правам дебил. Сега ќе најдам некоја кај што ќе ги пуштам сликиве, кај што прв пат се пишем едноставно. Ми има напишано збореме на кал, затоа што јас вечерта вчера имав ставено дали спиете. Почнавте многу да ми пишите, така да, значи, во 2 сата добивам појке него преку ден, вака пораки. Значи, ставам ова слика. Ставам слика, ставам наеднашка, значи, наеднашка да мој да ја видите. Не можам, братана. Брат, кој срам, срам е стварно. И ќе напишам да, затоа што ми има напишано збореме на кал, може да ви се придружам, ќе напишам. Леле, не, мене срам ме фаќат стварно. Е, вака, може да ви се придружам, хе-хе, и наеднашка ќе ставам, затоа што стварно на срам бато, срам бато. Мислам дека на син немој да ме остет, затоа што еве и поставувам прво прашање, едно друго, така да ќе видиме, ќе видиме како ќе се постави девојче. Значи, иначе поентава на видеово е стварно да испаднам дебил. Ќе пишам отприлика на едно пет-шест женски. Е, оваа слика. Сега ќе напишам убав сум. Убав сум. Значи, мислам дека немој да направи реплеј на ова. Носов поголем од иднинава. Нема вез, наши сме. Гарантирам дека од пет женски, две ќе ме остане на син. Значи, тоа сигурно. Знаете, не сте свесни колку ми паѓат смешно. Океј, сега одам со ова слика, со ова слика одам. Досега пишав на две, две вратија. Останете до крај да видите што вратија. Вау! Поголем од иднинава. Значи, смејте се сите, ве молам. Носов поголем од иднинава. Пуштивме на три женски за сега, така да видиме што ќе вратат тие. Некоја се зезат, сега јас ќе се зезам со најзетро. Видиме, брат, каков сум, не е можно. Ќе и напишам, ја би те смеш. Ја би те смеш. Ја би те смеш. Еј! Го блокирав акаунтот по грешка. Грешка, грешка моја, сори. Пушти пак коса, пошто ми има напишано, јас ќе напишам саш ваков да сум. Са, значи, тролер 1/1. Леле, леле, сите ќе ме одсакат. Најсериозно, јас прам, ко намерно да прам, све она, све ќе да ме откачвет сите. Ак дојдам, не те оставам. Ако дојдам, не те оставам. Значи, толку прости пораки, ама толку јаки, сфаќаш? Тоа е Никикс. И да видиме дали ќе вратат овие женски, чекајте, пишав вака, шест. На шест таман пишав. Така да, чекаме сега, сега чекаме сите да вратат, па се гледаме попосле. Океј, луѓе, значи, после па едно 15 минути, да не ве лажам, значи, отприлика 15 минути, буквално ми вратија сите, така да овој пат бевте баш брзи. Ова е као збориме на кал, дали може да ви се придружам и може секако ми напиша, така да голем поздрав до Лепотицава, така да можам да слетам, можам некој пат. На ова е здраво што ми имаше напишано, не знам што слика и пуштив, ха-ха-ха, да ми напиша. Или не, мислам дека и напишав јас убав сум. И да ми напиша ха-ха, да. Така да баш ми е мило што стварно сите на ха-ха ми пишат као се насмеале, а никој не се насмеа. Да, ама добро, океј. Девојкава што ми има напишано као ха-ха, дојди ова она, ваму ми напиша као како си лепотане, ќе вратам јас после видеово откога ќе го снимам, така да, важно баш се насмеајте. Значи, финтава е што само немат скриншот направено. Девојкава, ако сме машко, и не знам што и напишав. Не знам како има направено скриншот, не знам што се има десено, скриншот ми има направено. Што најако и та ми се насмеа. Океј. Една на која што и напишав као, мислам дека сум, не, на таа што ја блокнав по грешка, ја одблокнав и пуштив слика, ти секако си убав ми има напишано, така да, голем поздрав срцке до тебе, јас би можел смеш на тебе. Јас би можел смеш. Е, уште една. Оу. Оу, ми имат стаено као смајли на дека се смеите. Па за смеење сум стварно. Така да, мислам дека ова е најоригинална идеја, мислам дека никој во Македонијава и во Балканов, општо, само мислам. Значи, немојте ме фатите за збор. Така да, важно сите се насмеавте, сите шест што им пуштив такви слики. Лајкнете видео доколку сакате уште втор дел ваков да направам, ова е четврти дел. Втор дел доколку сакате уште еден дел ваков. Сабскрибирате, станите Никикс фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, ба, ба, па и ра.